kako da im prostime na onije koji ne povredile. Neko ih je kaže, nemoj da prostuvaš, zašto da se izmačuvaš. Odberi ona što je bolesno za tvoje to srce. Jas ne bi prostila. Mnogo lesno kažano, но со тоа не го казнуваме оној кој не повредил, туку се казнуваме самите себе. Бесот е наша казна, која сами ја наметнуваме заради тугите грешки. Секој на кој нема да му простиме, ги поседува нашите мисли, без да плаќа кирија за нив. Тогаш, зошто би сакале да имаме станар кој не го сакаме? Драги мои, луѓето на кои не сакате да им простите, погледнете во нивниот свет и размислете зошто се понашаат така. Најверојатно затоа што не се интелигентни како вас. Не се чувствителни како вас. Тие се ограничени во своите мисли. Не си даваат прилики да растат духовно и емоционално како вас. Тогаш, зошто да го носиме нивниот гнев? Тие нека живеат во нивниот свет, а ние во нашиот кој е полн со љубов и разбирање.